Во интерес на граѓаните сум подготвена на соработка, но исто така, во нивен интерес, сум подготвена на решително спротивставување на секој обид за создавање на паралелни структури и рушење на принципот на хиерархија и погазување на законите. Во периодот кој предстои, политичките партии се добродојдени да ги представат своите политички платформи и нивните кандидати, а граѓаните не смеат да бидат жртви на обструкции, блокади или притисоци.